Zoran Zaev ги враќа Игор Ивановски, Гордан Георгиев во СДСМ, откриваат партиски извори за Алфа телевизија. Партиски извори од СДСМ, незадоволни од одворувањето на лидерот кон Бранко Црвенковски, откриваат дека Заев сакал да има целосна поддршка од поранешниот лидер и му предложил Ивановски и Георгиев, кој беа и прв избор на Црвенковски во спроведување на политиките, додека тој ја водеше партијата, тие повторно да бидат во највисоките партиски органи, објави Алфа. Вакви очекови во партиските редови се толкува како барање на благослов од Црвенковски за политиките на Заев, но и вина бореди тоа што овие 20 членови на партијата не беа ставени во листите за пратеници, ниту пак во ниту една комбинација на последните парламентарни избори. Соговорниците на Алфа откриваат дека Заев размислува во следниот период да ги врати во игра и да ги стави во првите редови Јани Макрадули и Горан Минчев. Инаку, Заев веќе постави најголем дел од најблиските соработници на Црвенковски во партиските органи. Како што е познато, меѓу нив се Рената Десковска, Оливер Спасовски, Драган Тевдовски и Радмила Шетеринска. Незадоволните партиски членови, како што наведува телевизијата, сметаат дека Заев лута во своите политики и не е на сигурна земја под нозете. Според информациите од партијата, чести биле кавгите во редовите на раководството и неговото често ретерирање, пошто луѓето кои еднаш ги дистанцирал сакајки да наметне кредибилитет, потоа се премислувал и повторно ги враќал во игра. Ваквата нестабилност на Заев во раководството на партијата кај многу членови во СДСМ предизвикала револт и негодување, објавува Алфа.